165 години традиција, фолклор и културно поврзување. Охрид и годинава ќе биде домаќин на Балканскиот фестивал на народни песни и игри, една од најстарите и најзначајните фолклорни манифестации во регионот. Јубилејното издание носи богата програма, настапи на ансамбли од повеќе балкански земји и уште една потврда за значењето на фестивалот во зачувувањето на културното наследство. Со повеќедецениската традиција, Балканскиот фестивал прерасна во препознатлив културен бренд на Охрид и Македонија. Отворањето е вечерва во 20:30 часот на платото пред Центарот за култура Григор Прличев. Одбележувањето на 65 години од постоењето на Балканскиот фестивал е голем повод за гордост не само за Охрид, туку и за целата македонска културна сцена. Овој фестивал е еден од најстарите и најзначајните фолклорни фестивали на Балканот, кој со децении негува традиција, ги поврзува народите и ја афирмира богатата културна ризница на Македонија. Годинава фестивалот повторно обединува ансамбли од повеќе балкански земји кои преку песна, игра и традиционална носија ќе испратат силна порака за пријателство, меѓусебно почитување и културен дијалог. Организаторите најавуваат богата програма, исполнета со автентични фолклорни настапи и незаборавна фестивалска атмосфера. Фолклорот останува еден од најсилните чувари на културниот идентитет. Тој ги пренесува вредностите, обичаите, историјата на генерациите од генерација на генерација и не потсетува кои сме, од каде потекнуваме. Исто, иако живееме во едно современо време, интересот кај младите се повеќе се зголемува, за наша среќа. Традицијата се повеќе расте, особено кога таа се претставува на современ и привлечен начин. Токму затоа фестивалите како Балканскиот имаат огромна улога, не само да го зачуваат наследството, туку и да го доближат до новите генерации. Во рамките на четиридневната програма, љубителите на фолклорот ќе имаат можност да проследат настапи на ансамбли и културно-уметнички друштва од земјава Албанија, Бугарија и Хрватска, кои преку автентичните песни и игри ќе го претстават богатото народно творештво. Фестивалот свечено ќе биде отворен со изведбата на Билјана Платно Белеш од Кунгерданот бисери од Охрид, пошто ќе следува целовечерен концерт на Националниот ансамбл на народни игри и песни Танец од Скопје.